Помеѓу 3 и 5 милиарди евра му се итно потребни на стопанството за да го преживее есенскиот бран на кризата. Ова е цената која треба да се плати за периодот по кризата, економијата да биде во стабилна состојба. Третиот бран на кризата ќе донесе 25% помало индустријско производство заклучно со октомври. Ова е специфичен вид на криза и сите мерки не зависат од Македонија. Без финансиска инекција, бизнисите нема да преживеат. Смета даношниот експерт Горан Рафаеловски во интервју за Денар. За експертите најнеизвестна есен во економијата од последната светска војна па наваму не е прашална, туку императивна за државата да се спаси од катастрофа. Помошта на фискалната власт, која што е насочена кон вработените на најпогодените компании, се амортизира тој економски шок кој што произлезе од тој драматичен пат на извозната побарувачка и истата таа треба да продолжи во месеците кои што следат. Зголемувањето на јавната потрошувачка, што значи дека тоа би значило зголемување на капиталните инвестиции и нивна забрзана реализација. И третата работа која што мора да се превземе во однос на приватниот сектор е државата да издействува замрзнување на побарувањата од страна на банките по основ на кредити да продолжи уште 6 месеци. Иако од кризата нешто и се научи, според Рафаеловски, од 1 мај наваму опуштањето било преголемо. Во еден момент речиси сите помислија дека се е готово и дека злото заминало. Сега е нашата последна шанса, зашто ако економијата не преживее, по кризата луѓето масовно ќе се иселуваат. Предвидува Рафаеловски. Што ако со кризата не се справиме итно? Графикот на движењето на економијата ќе биде во форма на латинична буква В, или ако е малку попродолжена епидемијата, на латинична буква У, и тоа значи дека ќе имаме мало задолжување и дека ќе можеме да излеземе од кризата. Она што е можеби полоша варијанта е да имаме економски движења кои што ќе бидат во форма на график во латиничната буква Л, каде што ќе имаме продолжена стагнација која што сама по себе ќе издействува зголемување на фискалното задолжување како процент од бруто домашниот производ и ќе тоа на долг рок ќе има негативни последици врз самата македонска економија. Во услови кога светското стопанство брои антирекорди, македонската економија засега минува пристојно, вели министерката Нина Ангеловска. Вкупните расходи изнесуваат 113 милиарди денари, што е зголемување за 9,9%. Дефицитот на буџетот во првото полугодие е во износ од 25,9 милиарди денари или 3,8% од бруто домашниот производ. Изнесува Ангеловска.